Добро утро, почитувани гледачи. Јас се наоѓам од Трговскиот центар Елкос, што се наоѓа во населба Сењак Поштип. Ќе имам можност да позборувам со Горан Арсовски, односно менеджер на овој објект. Добро утро. Добро утро. Пред се ви благодарам што денес сме ваши гости. Ви благодарам и на вас што дојдовте да направиме оваа емисија. Вака, да почнеме од почетокот на разговорот. Вие сте менеджер. Колку е тешко да бидете менеджер и како се сногите во сетова и што е потребно да направи еден менеджер? Вака сега, значи, функцијата менеджер секако е комплексна функција, пошто бара многу голема одговорност. Од една страна, одговорност моја е, јас сум лицето кое одговара пред собствениците. Значи, тука сум за да се задоволат целите и мисијата и визијата на компанијата. А од друга страна, треба да го одржам тој баланс со вработените, сите да останат мотивирани за да ја завршат работата. И последната работа, крајната цел што е тука, да се даде перфектна услуга на купувачите. Се во ова бара доста енергија и доста инволвираност во оваа цела работа, што значи е доста тешка функција, но сега за сега мислам дека успешно се снојам. Секако имам безрезервна подршка од останатиот дел од тимот, од администрација, кои се доста енергични и креативни личности. За цело време се тука како некој мој бекап. Што значи со се во ова, како пакет, некако успевам да се снајдам во цела во оваа функција. Така, Трговскиот центар Елкос веќе го зазема целиот град. Значи, како греѓаните реагираат на ова и како дојде до изградба на овој објект? Па вака, во поглед на развивањето на населбата Сењак, со појавата на Елкос како објект, како Трговски центар овде, мислам дека има доста големо влијание. Од причина што се поголема и поголема е посетеността на овој дел од градот, се поголема и поголема циркулација на народ имаме посебно за време на викендите. Забележувам голема посетеност од страна на другите градови, мислам од луѓе од другите градови во Источна Македонија, бидејќи Елкос е како единствен хипермаркет во овој дел на Источна Македонија. Исто така и со појавата на, еве, гледате и на големиот стамбен објект на 100 метри од Елкос, со инвестициите во игралиште кои се одма наоѓат наспроти Трговскиот центар Елкос, мислам дека имат взаемно доста големо влијание за развојот на ова населба. Се повеќе и повеќе присутна заинтересираноста за инвестиции овде, како што сме сведоци, нели, се појавуваат се повеќе кафулиња, игротеки, еве, и ред други такви бизниси што претходно биле централизирани само во центарот на градот. Идејата за овој објект е дојдена од страна на лична препорака на пријател на собственикот Рамис Келменди од Косово. И по направените анализи од менеджерите за инвестиции е решено, еве, и гледате крајното решение е овој прекрасен објект. Точно така. Колку е површината на овој трговски центар? Па површината изнесува 8000 квадратни метри, како целата парцела, а само објектот изнесува 5000 квадратни метри. Така, имавте и посебна обука за вработените. Што е она што секој вработен треба да го поседува? Па да, најпрво, од првата постава на вработени, имавме обука во Косово, во најголемиот трговски центар на Елкос во Приштина. И знаете, секоја позиција си носи свои потребни вештини и свои потребни особини за да се задоволат тие функции. Но најбитно од се, бидејќи сме продолжно ориентиран објект, најбитно е желбата за работа и неуморноста на давањето на перфектна услуга на купувачите. Овде на купувачите им овозможувате различни продукти, но пред се од прехрамбрено производство. Колку е тешко се тоа да им се обезбеди на купувачите? Па знаете, кога се работи со луѓе, секој има посебни барања, посебни критериуми и секој си има посебна некоја желба што ние ги примаме тие консултации од нив, се обидуваме и сега за сега мислам дека ги задоволуваме перфектно нивните барања. Се што е побарано е донесено од наша страна.
Така, освен облека, обувки, овде можеме да забележиме дека има и паркинг место, а кафич, игротека, забава сепак за најмалите, но и релаксација за повозрасните. А како купувачите го прифатија сето ова? И според нашите очекувања, и според анализите отпосле што ги правевме, од страна на купувачите овој објект е одлично прифат. Значи, се повеќе и повеќе се преориентираат и адаптираат на овој начин на купување. Значи, претежно се иде на оние неделни купувања, значи, неделното попладне да си го поминат овде. Доаѓаат, се релаксираат на кафе, додека нивните деца си играат, може да се искористат, нели, они козметички, фризерски услуги. И во исто време и да си ја наполнат кошничката за, нели, за целата, за престојната недела. И според мене, значи, според реакцијата на купувачите, како долго очекувано е оваков објект нешто да се појави, за да им се пружи се во на едно место. Која е предноста во однос на другите маркети? Па предноста во однос на другите маркети е, нели, според површината сме као најголем маркет, предноста е најголемиот избор и секако доста конкурентните цени што ги имаме и акциите што ги нудиме секоја недел. Што вие како маркет нудите на купувачите? Па како маркет нудиме, значи, почнувајќи од бела техника, апарати за домакинство, автокозметика, играчки за деца, овош и зеленчук, декорација за домот, канцеларијски мебел, свежо месо, хигиена, прехранбени производи, значи буквално се што еден хипермаркет по светски стандарди треба да го има. Која е разликата што Елко се разликува од останатите? Дали пропуштив нешто што не го споменав? Па Елко се разликува од останатите по тоа што имаме редовни акции, редовно се ги пратиме оние сезонски продукти, редовно се ориентираме спрема сезоната, оние сезонски намаленија што мислам дека фалат овде во овој град. Ги следиме онака светските стандарди на како Black Friday, да речеме, што ни беше доста успешен. И тие работи што фалеле во градот, сега ние се обидуваме да ги имплементираме овде. И за крај на овој прекрасен разговор, што им порачувате на нашите гледачи, па и секако и на купувачите на Елкос? Можам да ја порачам дека Елкос до сега како што работеше и уште повеќе ќе се трудиме за задоволување на нивните потреби. Инвестираме редовно во услуга, инвестираме редовно во она крајната цел среќни потрошувачи. Можам да и ветам многу акции во иднина, многу настани, како што знаете, во Елкос редовно се одржуваат модни реви, детски фестивали. Можам да им ветам многу изненадување во иднина. Така, ја сакам да ви се заблагодарам за одвоеното време и што бевме ваши денешни гости и ви посакувам многу успех понатаму и уште повеќе, уште повеќе купувачи. Ви благодарам и на вас, се надевам дека ги имаме и понатак успешна соработка со вас како Канал Плюс Телевизија, бидејќи не подржувате во сите овие работи. И се надевам дека ќе имаме уште овакви наредни успешни емисии. Ви благодарам. Драги гледачи, ова беше разговорот со Горан Арсовски, менеджер на трговскиот центар Елкос, а вие знаете каде е вистинското време за забава и купување, бидејќи и самиот трговски центар го нуди тоа, купувањето кое носи насмевка.